да си толку неписмен, да си толку назаден и да толку твоево дете не го прифаќаш, какво и да е, разбираш, какво и да е. А... Види, ова видео не ни сакам да го снимам за девојка Моника Конопова, сакам да кажам све наиво, сакам да кажам дека е супер активист, дека е алалда и покрај ојде затвор типката и пак опорно се бори за права, за легализација на канабиса, за ти утре да можеш да пушиш по улица, пошто цел свет, цела Македонија пуши, особено сега во овие кризни времења, тоа све напушено од деца од 15 години до старци од 45 години, разбираш? И истиот ти утре на коментар ќе прочиташ дека татко и нејзин ја избил ради тоа што била активистка и тоа што го промовирал нејзиново тело, разбираш, нејзиново тело што е само нејзино, и ти утре ќе напишиш коментар дека тоа е во ред и уште ќе го оправдаш, ај што ќе го оправдаш, ќе го поддржиш убој направ. Како бе убој направ, малоумен еден бе, пичка ли ти матер, и тој таткото бе, абе... Види, не, значи, многу иш, не сакам да се нервирам на видео и да ширам некоја енергија, вака изнервиран, разбираш? Значи, не пратам интернет, не пратам ништо што се случува, и се случајно ми го пратија постов, кај шо женава објавува дека незиниов татко и го скршил носот. Значи, татко и незин бил испијанат, и сега се одма си управам филмов во глава, дека тој ја сега во не дека вмеана или не дека нема вмеани, се се шетат по улица и некој изгубен исто му вика, аме ја виде керка ти на интернет шо ради, и него го боли додека пап ветријаки и момичето е, а момичево поголеми јајца не од татко, и поголеми јајца не знам од кого, значи ти ја апсет, ја пустет, ја прајат, таа упорно бате се борит и курија болит. И многу ми е криво мене што во мојово видео ја спомвам на ваков начин, ја спомвам дека е нешто лошо си има случајно со нејзин, значи сакав да спомвам дека алалда е на женската, алалда е за цела нејзина работа. И сега снимам видео кај што истата женска е жртва на семејно насилство. Значи двака. Ова нека е пример за како се справува со семејно насилство. Тоа што значи? Значи, после семејно насилство што ќе се случи над една жена, жената е должна да се сликат, разбираш? Значи, ова нека види како тради, се сликат и го објавуваат истото на Facebook, на интернет. Разбирате? Значи, колкави јајца има ти женава, оваја девојкава, Моника, што разговараме ние денеска, тоа да го напре. Сте свесни ли таа што пред? Не сте свесни? Значи, тебе те земет в полиции, те апсет, таја джоинтот го палит, а сите се джоинташ си, сега особено во време, ти кажа, значи, од 15 години, до 17 години, ти текви сите, и ти утре на коментарот пак ќе речам, ќе напишеш убој направ. Разбираш? Значи, ова видео нема некоја цел, ова е буквално тушење од моја страна према светов, према луѓево што малтретират женски, што не може да е вмејана в кафана да се бие со машки, што знаат машките да маве, туку оде дома му, изфрустрирани од светов, изфрустрирани од нивнава назадност, изфрустрирани од нивнава македонштина и за отупштина што ја живеат овдека кај нас, изфрустрирани од цела таја нивна слика за нивниот свет како порано пубо беше, дополнително налејани со алкогол и удри по жена. Особено по керкава што е активист и што е во Македонија. Значи, јас редко го во Македонија никога не опоштувам, ама поштувам фаци што си ја воде нивнава дејност на интернет или каде и да е, и нејзинава живот на цел си ја води така да не прекинвит и покрај тоа што е осудена и е бидена затвор за истото. Значи, поддршка и пример за сите жени што се затекнати од овој проблем, а верувам Македонија се многу, ама сите се кријат, па ова нека е една поддршка за сите тие, дај не засекуваш јавно објаве дека се жртви на тоа семејно насилство и дека тоа е реален проблем и дека
дека тоа може се да се да запре едино ако ако имаш јајца и ако си женско да објавиш на интернет и да објавиш во мислам во полиција да пријавиш и што ти ја знам многу од случувањава на семејно насилство жениве се зачутени. Тоа е ради овој претходно што го спомнав назаден наш менталитет. Зошто тоа е истата женска што е тепана дома, гледа дека што незината мајка е тепана дома, незината мајка гледа дека што незината баба е тепана дома, разбирате? Значи тоа е еден синџир на многу годишна малтретирање, многу годишно малтретирање на врз женава во куќава и зато сите жени се чутливи, чути демек убое. Е, зато. Ова е еден пример од најхрабрата жена, значи поддршка Моника до тебе ако случајно гледаш ова видео, поддршка до тебе, биди храбра кој што си најхрабра во Македонија и продолжи со твојава работа, значи поќе ми е видео да ја кажам твојава работа, сакав да ја кажам претходно во друго видео. За жал ова е прво видео што снимам за твојава тема. Продолжи да се бориш и мислам поддршка имаш максимална. Не знам друго што да речам, значи биди храбра, кој што си браво, лол да ти е за све што правиш вистински, а сите што хејтет и што напишаа дека е тоа во ред, значи тоа е една вистинска слика на тој македонски синдром, назадност, на човек што е исплашен, разбирате? Значи тоа од што е исплашен човекот. Женскава што се што излегла слики онезе си го промовира незиново тело, зашто незиново тело е неизино тело, разбираш? Значи женската нема 12 години, женската има сигурно 25, 30 години, не знам. Женската не е 10 годишно момиче, разбираш? Неизино е тело, 30 години неизино тело, што сака може да си прави, секоја жена што сака смее да си прави со незиново тело и секој човек што сака смее да си прави, значи што сакаш можеш да пиеш, сакаш можеш да лапниш, а сакаш земаш јаже, се бесиш, твое тело што сакаш смееш да си правиш, разбираш? А осудувања во таа затапана, она македонштина, што мислам дека нашава генерација и нити другата нема да се ослободи од тоа што го кажам назадност. Единствен спас е борба иста каква што ја води нашава другарка Моника. Пак ќе речам, не знам никога да завршам ова видео. А дал да ти е, продолжи да си работиш и тоа е тоа. Се изнервира. Ту-ду-ду.